Погодна локацијата за овогодинешната Пастрмалијада, велат штипјани, бидејќи самата манифестација припаѓа во центарот на градот. На самото отварање на овогодинешното издание на манифестацијата Пастрмалијада 2024 се преполни новото шеталиште со толпа луѓе кои со нетрпение очекуваат нивната програма, која следува на малата сцена на познатата едносмерна, но и со вкусување на штипскиот бренд. Анкетираните граѓани за М-Нет телевизија задоволни од своите први впечатоци од самата организација, но и задоволни од промената на локацијата. Па да, задоволни сме. Треба да има почесто вакви манифестации да се гледат луѓето. Ние сме веќе пензионери, така раздалечени кој од каде, па тука на оваа улица може ќе се сретнеме со некој. Па нормално, центар на градот. Па би требало да има. Треба. Треба. Убаво е за децата, убаво и за нас е убаво. Ние како баби радуваме се на децата. Супер е. Многу е убаво. Мислам дека ќе има. И повише ќе има отколку до сега што има. Секако дека е убаво. Секако тука и припаѓа у центарот на градот да биде Пастрмалијадата. Па доволно има, доволно има сега за денската претстава, после ќе биде уште поубаво. Имаме пејачи наши, наши групи ќе пеат, а вечер се знае. Гостите од страна. Децидни дека ваквите настани треба многу повеќе да се организираат со цел луѓето да се дружат и слободното време да го минуваат со пријателите. Дневната програма како за прва година е позитивен гест кој треба да прерасне во традиција во годините кои следуваат, бидејќи се дава живот на градот уште во дневните часови. Дел од анкетираните пак велат дека треба да помине самата манифестација за да добијат заклучок. Па ќе видиме, нека помини, па ќе видиме како ќе биде. Интересно е сега за сега, па ќе видиме. Ама ќе има многу народ, па ќе видиме. Супер, одлично е, нема проблем, се како што треба. Браво, браво за градоначалникот. Инаку годинава манифестацијата се организира по 16-ти пат и се очекуваат многу гости од земјава и странство. Цената на штипската пастрамајлија изнесува 200 денари, а главна ѕвезда на манифестацијата е Петар Грашо, кој утре вечер ќе се претстави на главната бина кај познатата зграда Кубус.